Протоколите не се дел од преговарачката рамка со ЕУ, но Бугарија го тврди спротивното. Ова е одговорот на премиерот Мицкоски на прашање на ТВ24 дали се согласува со изјавата на шефот на дипломатијата Муцунски дека вториот протокол со Бугарија не е дел од преговарачката рамка. Мицкоски денеска порача дека тој и целата влада имаат единствена позиција за ова прашање и дека таа позиција, како што изјави, е непроменета од првиот ден до денес. За ставот на официјална Софија, Мицкоски ја обвини владата на СДСМ и ДУИ, тогашниот преговарачки тим предводен од екс-шефот на дипломатијата Османи. Ние како влада не цениме дека протоколите се дел од преговарачката, ни не треба да бидат дел од преговарачката рамка. Така што тој став ние го имаме од првиот момент до денеска, но за жал ставот кој што го има другата страна е сосема поинаков, а тој став е таков поради егзибициите и капитулацијата на претходната влада на СДСМ и ДУИ и преговарачкиот тим воден од губитникот од Чаир. Пред три дена и шефот на дипломатијата Муцунски изјави дека протоколите не се дел од преговарачката рамка со ЕУ. Ова го порача во контекст на уставни измени со одложено дејство и додаде дека во целост се согласува со ставот на претседателката Давкова, дека во преговарачката рамка нема одредба што го утврдува моментот кога треба да стапат во сила уставните измени. А во преговарачката рамка со ЕУ, параграф 5 се повикува на членот 12 од договорот за добрососедство со Бугарија. Посветеноста на Северна Македонија кон добрососедски односи и поблиска регионална соработка, вклучително и преку постигнување на опипливи резултати и спроведување во добра волја на билатерални договори, вклучувајќи го Преспанскиот договор со Грција и договорот за добрососедски односи со Бугарија од 2017 година, како и годишните прегледи и мерки за негово ефикасно спроведување, согласно член 12. Според членот 12, точки 1 и 2 од договорот со Бугарија, во рок од три месеци од влегувањето во сила на документот, Скопје и Софија треба да основаат заедничка меѓувладина комисија со која копретседаваат министрите за надворешни работи. Заедничката меѓувладина комисија ќе одржува редовни средби еднаш годишно со цел преглед на ефективната примена на овој договор, примена на мерки за подобрување на билатералната соработка, како и решавање на прашања кои се појавиле за време на исполнување на договорот. Двата протоколи со Бугарија, првиот потпишан од екс-министерот Димитров, а вториот со потпис на екс-министерот Османи, се донесени согласно членот 12. Во вториот протокол со Бугарија, односно во записникот од Меѓувладината комисија за имплементација на договорот за добрососедство, во точка 3 јасно стои дека Македонија може да ги започне преговорите по кластери со ЕУ откако уставните измени ќе стапат во сила. Минатата недела пак, по изјавата на министерот Муцунски дека протоколите не се дел од преговарачката рамка со ЕУ, реагираше екс-шефот на дипломатијата Османи и порача дека 4 години трпел критики, напади и навреди. Ongoing calls for stronger oversight.